Почитувани, СДС во Струмица губи. Силеџии на листи кои тепаат луѓе по улица стана брендингот на СДС за овие избори. СДС не да нема понуда, туку се во тотална паника од сигурниот пораз кој ги чека на 19 октомври во Струмица. СДС се свесни дека сите криминали кои ги правеле со години ќе се откријат и се плашат од тоа. СДС во Струмица шири страв и паника меѓу жителите, затоа што крајот на нивното владеење се ближи. Во недостиг на квалитетни кадри, тие нудат луѓе кои се со сомнително минато, полни со кривични пријави, насилници и силеџии. Ве повикувам да се потсетиме на видеото каде што моментални кандидати за советници на СДС во Струмица крвнички тепаат туристи. Ist gut! Ist gut jetzt, ey! Stopp, stopp, stopp! Pack sie um! Nein, geh weg! Stopp! Ей, Stopp jetzt! Пусти, пусти, пусти! Bro, what? Почитувани граѓани, ова не смее да биде повеќе сликата за Струмица. За вакви насилници не смее да има место во Струмица. На народот во Струмица му е доста од локални шерифи и тепачи. Струмичани сакаат вистински промени.